Gledate podcast na Republika. Корупцијата е голем проблем на нашето општество. Зема се поголем замав и е присутна во секоја пора на нашето живење. Граѓаните за среќа стануваат свесни за овој проблем и го нотираат како нешто што треба да се реши. Политичките партии исто така ветуваат дека ќе се борат против корупцијата. Но еве, за нешто повеќе од еден месец, ќе треба да го информираме телото на Советот за Европа за борба против корупцијата ГРЕКО, што сме направиле по околу 23-те препораки, што ни ги дадоа за да се намали корупцијата. Затоа денеска ќе разговараме со нашиот представник во ова тело, во ГРЕКО, универзитетската професорка Ана Павловска-Данева. Добре дојдовте. Но исто така ќе зборуваме, но преку Скайп, со првиот човек на Државниот завод за ревизија, Максим Ацевски. И вам добре дојдовте. Благодарам. Некаде за 30-тина дена треба да го информираме ГРЕКО што сме направиле за петиот круг на препораки што ни ги дадоа. Господјо Данева, ќе потврдиме, ќе ги информираме, ќе ги израдуваме дека нешто сме направиле, што ќе биде? Кога зборуваме за петиот круг, јас сметам само на граѓаните да им објасниме дека тоа е всушност тема, петта тема на ГРЕКО, која што се бави со централната извршна власт, значи владата и највисоките управни органи државни и со полицијата посебно, како посебно поглавје. Петиот круг ние треба да го завршиме, односно да информираме за препораките што ги добивме во септември. Мислам дека тоа ќе биде одложено. Ние секако ќе побараме одлагање, бидејќи самиот Совет на Европа ја одложи целосно својата работа во сите своји комитети. Па така, наместо да се усвојува извештајот за нашата држава од четвртиот круг, кој пак се однесува на судството и на обвинителството и на ДКСК, наместо тој да биде усвоен во март, тој е одложен за септември, некаде околу 20 септември. Од тука очекувам, бидејќи не може да се совпаднат и четвртиот и петиот круг, тој да биде одложен. Кога ме прашувате за препораките, јас сакам да кажам дека да, имаше застој од прилично голем временски период, 4-5 месеци, кога институциите работеа во вонредна состојба, што значи не се занимава реално со препораките на ГРЕКО, но предходно голем број на институции ги испочитуваа првичните препораки што ги добивме во петиот круг, бидејќи гледачите треба да знаат, тие не се однесуваат на класична корупција или гонење на корупција, туку се однесуваат на етиката и интегритетот на носителите на функции на извршна власт. Така, тоа што сега ни недостасуваше, например, во овој случај со Евростандард банка, можеме да кажеме, кај што нема дефинирано што е законски, што е етично, значи, значи тоа требаше да биде регулирано во овие 4-5 месеци кога да, имаше застој. Требаше и законодавството да биде сменето, но во поголема мера да бидат назначени луѓе кои што ќе се бават со оваа проблематика внатре во институциите. Спомнавте дека за 20-тина дена, односно за еден месец, за четвртиот круг ќе се усвои, ќе се даде мислење дали сме ги исполнили. Извештајот веројатно не е достапен додека не помине на разгледување, но е, оптимисти сте дека сме поправиле нешто во четвртиот круг или повторно ќе потврдиме? Јас сум должна да кажам дека ние имавме исклучително лош извештај за судството и за обвинителството во 2013 година, кога започна всушност четвртиот круг и кога за првпат беше оценета нашата држава, 2013. Чекор по чекор пробувавме една по една да ги исполнуваме препораките до денес. Минатата година не може да се пофалиме дека во 2019 добивме добра оцена во поглед на исполнувањето на препораките, односно во поглед на издигнувањето на судството и обвинителството во однос на тоа што се случувало во 2013. Така што влеговме во група од 16 држави, сериозни европски држави, демократии големи, и тие, и ние, како Република Македонија, кои не го исполнуваат очекувањата на ГРЕКО, односно во така наречениот круг на незадоволителни држави. Излеземе ли од тој круг? Апсолутно сум убедена дека во септември ќе добиеме извештај со кој што Македонија ќе излезе од тој круг на незадоволителни држави и ќе влезе во групата на оние што ги задоволуваат. Да, гледаме дека ГРЕКО сака да ги дотере институциите поуспешно да се борат против корупцијата, но една од институциите заедно со Државната комисија за спречување на корупцијата за борба против корупцијата во Македонија е и Државниот завод за ревизија. Да напоменам дека и двете, и ДКСК и ДЗР се алатки на собранието. Едноставно, еве, господине Ацевски, вие контролирате над 1000 државни институции. Значи, дали ве користи собранието како алатка за да ги контролира државните институции, владата, министерствата и се она што е под државна капа, дали работат согласно законите и дали се легло на корупцијата, а вие треба да откриете, а после да ја процесирате? Ве користат ли?
Сработката со собранието е процес кој што континуирано во десегашниот период се интензивира. Би сакал да истакнам дека во текот на 2018-2019 година имавме твининг проект кој што беше финансиран од Европската Унија, каде што во компонента 3 точно беше соработката помеѓу Државниот завод и собранието во делот на разгледување на конечните ревизорски извештаи како дополнителен притисок на собранието врз извршната власт за преземање на мерки подадени препораки во ревизорскиот по конечните ревизорски извештаи. Таквата соработка ќе продолжи и во понатамошниот период, односно во текот на 2021-2022 година ќе се имплементира нов твининг проект во кој што очекувам дека соодветно работно тело ќе биде формирано во рамките на собранието кое што ќе ги разгледува конечните ревизорски извештаи и ќе дава одредени насоки на самото собрание за донесување на одредени заклучоци и давање мерки и активности до субјектите предмет на ревизија за постапување по дадените препораки од страна на овластениот државен ревизор. Може да кажеме дека започнати се активности, меѓутоа нивото на соработка може далеку повеќе да се зголеми во наредниот период. За сметка на таквата активност со собранието во досегашниот период, владата на Република Северна Македонија воспостави пракса каде што секој конечен ревизорски извештај кој што е доставен до владата се разгледува на три нивоа, на ниво на генерален колегиум, на ниво на соодветна комисија и на ниво на влада, каде што владата донесува соодветни заклучоци и ги задолжува покри тоа што Државниот завод за ревизија дал одредени препораки и задолжува субјектите предмет на ревизија да подготват акционен план за имплементација на дадените препораки и потоа самата влада ги го следи покри Државниот завод за ревизија го следи степенот на преземени мерки по таквите дадени препораки. Господин Ацевски, владата преземала обврска да ги следи вашите извешти, но собранието у суштина вас ви е шеф и вие е надреден. Малце нелогично 3 години да нема тело кое што ќе ги разгледува сите конечни извештаи и па да презема мерки по нив, па да бара одговорност од владата, односно од државните институции, ако се открие во вашите извештаи неправилности. Зашто собранието вака е поставено во однос на ДЗР и не ве користи како алатка? Рековте дека е подобрено, но еве, кажувате владата работи, но треба до прва да се преземаат чекори во поглед на подобра соработка со собранието, кое што ви е на крајот на криштата ваш шеф и ве формирало. Мора да сватиме дека тоа е процес и дека преку ноќ не може да ги смениме одредени состави кои што се во државата. И затоа велиме дека ние заедно со твининг партнерите од Европската Унија се трудиме да докажеме и покажеме во собранието дека собранието има обврска да формира соодветно работно тело и да ги разгледува ревизорските извештаи кои што се доставени до собранието, а посебно оние ревизорски извештаи кои елудираат на одредени измами, корупција или незаконско користење на средствата. Така да, сето тоа е процес кој што ќе трае и верувам дека за наредни 2 години ќе имаме можност да се пофалиме дека собранието преземало одредени активности за формирање на такво тело кое што ќе ги разгледува конечните ревизорски извешти. Добро, ајде една куса оценка. Верувате ли дека и новиот собраниски состав ќе има политичка волја да се бори против корупцијата? Сосема е реално очекувањето дека треба да очекуваме, бидејќи немаме друга алтернатива. Добро, професор Кеданева, дали вие очекувате дека актуелната власт, што ќе треба да биде избрана, еве според информациите за неколку дена од сега, дали има политичка волја да се бори против корупцијата? Видете, одговорот на прашањето дали постои политичка волја за борба против корупција е секогаш и секогаш само субјективен одговор. Субјективна перцепција на секој од нас што го дава. Дали вие гледате објективни? Ние, тоа сакам да кажам, објективни мерила треба да се најдат кои што ќе мерат, ќе мера таа политичка волја дали навистина постои или не. Од друга страна би се навратила на вашиот вовет, каде што рековте дека корупцијата е обштествен проблем. И тука државата или владата која и да е не може да помогне. Обштествен е проблемот. Граѓаните треба се свесни, граѓаните треба да се изборат со тоа. Што сакам да кажам? Кога ние би имале институции и институционални механизми кои се поставени така да ја спречат корупцијата, ние нема тогаш да зависиме од политичката волја. Тоа е број 1. Второ, погледнете за сите институции со исклучок на ДЗР, тоа е клучна институција која што се бави со следење на трошењето на државни пари. Зборувам сите институции глобално што треба се бават со антикорупција. Главна цел им е секогаш репресијата, прогонот. И тоа граѓаните го очекуваат, како општество го очекува. Тоа е погрешно. Каде е превенцијата?
Ние треба да поработиме на превентивните механизми и тука првенствено би ја спомнала антикорупцијска комисија, чија што примарна по мене улога е превенцијата. А ќе се вратиме на ДКСК, но уште едно многу важно прашање, еве има најава дека ќе имаме вице-премиер кој што ќе биде задолжен да се бори со корупцијата. Сметате ли дека ваква функција е потребна, оправдана и ќе даде резултати? Оваа функција можам со сигурност да кажам дека не е погрешно да постои. Дали е корисно? Не можам сега да кажам, треба да го следиме работењето на конкретниот вице-премиер. Колку ќе биде способен и колку ќе сака да се зафати со таа работа. Но да првата работа што сакам да ја кажам, ако веќе се воспоставува една ваква нова функција, е дека треба да се стави фокусот на превенирањето на корупција во владата и во извршните органи. Ние не можеме да очекуваме ниту пак да им ветуваме на граѓаните или да ги убедуваме дека новиот вице-премиер ќе апси луѓе, ќе го смени судството, судиите, ќе истера ветинг на судии и така натаму. Тоа е апсолутно невозможно и непотребно и тоа е страшно ако извршната власт во тоа се меша. Но затоа да постои еден механизам кој внатре ќе ги координира сите активности на сите органи кои што се дел од извршната власт. Тоа е добра замисла. Како ќе се реализира, ќе видиме. Значи, тоа е тоа. Господине Ацевски, се добива впечаток, не впечаток, туку знаеме дека сте стручни, дека вашите извештаи кои ги читаме, да, можеме да извлечеме многу податоци, се добро направени, вие сте стручна институција, но зошто не можете да се обавите до крај работата и да завршат тие ваши извештаи, например, со обвиненија, значи да имаме судски пресуди за крупни случаи, за министри, например, што се фатени незаконско, што работеле или трошеле државни пари незаконски, зошто немаме такви разврска? Каде е проблемот? Видете, во суштина Државниот завод за ревизија се извршува својата надлежност утврдена со Законот за Државна ревизија. Во досегашниот период од 2015 до 2019 година доставени се вкупно 44 ревизорски извештаи до јавното обвинителство. За прв пат во текот на 2019 година добивме повратни информации за статусот на преземените активности по ревизорските извештаи. Голем број од тие 44 ревизорски извештаи де факто се прифатени, само 5 ревизорски извештаи се отфрлени, каде што е констатирано дека нема мерки или состојби за понатамошно постапување на јавното обвинителство. Состојбите се далекосежни и офаќаат поголем број на активности кои што треба да се преземат од општеството и од надлежните органи, од државата и од собранието. Во суштина, не можеме да кажеме дека е вината само во јавното обвинителство. Треба да се запрашаме и причините за секој од надлежните субјекти кои што има обврска да постапува. Ако го анализирате конечниот ревизорски извештај за институционалните капацитети на јавното обвинителство, ќе констатирате голем број на непреземени активности од страна на државата кои што треба да се создадат услови за нормално функционирање на јавното обвинителство. Ако го погледнете конечниот ревизорски извештај за судската власт, за правобранителството и така натаму, исто така ќе констатирате состојби кои што во суштина државата не создала соодветни услови за нивно напречено работење. И тука е, значи, се наоѓаме во еден зачарен круг во кој што надлежните органи мора да ја сватат улогата на секој правен субјект во општеството во извршувањето на своите надлежности утврдени со закон. Ако јавното обвинителство нема доволно финансиски средства, нема доволно човечки ресурси, нема истражители, не може да очекуваме дека во целост ќе заврши своите надлежности во соодветен оптимален рок. Да, ви благодарам вам за учеството во овој подкаст. Да финишираме со вас, господјо Данева. Истото прашање, не чепнавме, напомна господино Тацевски дека има проблеми со функционирањето на институциите, но што е со ДКСК? Да ја чепнеме незе, дали она е екипирана и дали може да одговори на сите барања за борба против корупција? Видете, стручната служба во ДКСК не е екипирана, постои недостаток на кадри, на стручници. Меѓутоа, од друга страна, јас не кријам дека во овој вакуум период се сеќавате на претходниот состав кога крохираше целосно антикорупцијска стручната служба, ја држеше на раце и таа функционираше и постоеше и ние постојано ги фалевме. И сега одеднаш не може да кажеме дека не е ефикасно. Тврдам дека и овој состав на ДКСК за жал исто така не ефикасен, да ја сведеме само на фактот дека имаме недоволен број на стручни службеници. Прво греко не пофали и тоа навистина се случи минатата година, односно за 2020 е кренат буџетот на ДКСК. Драстично е зголемен буџетот.
како граѓани не видовме од тоа никаков бенефит. Тога што е проблемот? Како да стане ефикасна? Каде лоцирате што треба? Треба да го задржи својот фокус на надлежностите што ги дава законот и да се држи само до нив. ДКСК во старт прејде преку своите надлежности. Некако влезе во полето на органите на прогонот. Како да им тоа годеше, како никако граѓани и јавноста тоа го поддржуваше, очекувавме нешто ново одеднаш да се случи, им дадовме надвор од законот надлежности, кои тие си ги зема, го изгубија фокусот и се случува тоа што се случува. Ниту една кривична иницијатива да не помине во обвинителство, бидејќи обвинителството вели дека се нестручно подготвени. И се прашувам дали може да бидат стручни ако немате во ДКСК ниту еден кривичар. Така што би требало да се зајакне свеста на граѓаните, едукативната улога на ДКСК, што е број 1 задача незина и проекти на ИПА, на ЕУ постојат за тоа, нема едукативна улога ДКСК не врши да се тргне од прогонот, да се тргне од она што е работа на обвинителството и на другите извршни органи и да ја приземе функцијата што ја дава законот. Ви благодарам што бевте дел од Република. Ви благодарам и на вас за поканата. Благодарам.